Целосно изгореа 4 камиони. Страшен пожар избувна на плац во населба Бутел, синоќа на само половина час пред полноќ. Миризбата на чатио пожарените камиони се се уште на плацот. Од оно што може да се забележи на терен, двата камиони се празни, а еден е полн со волница. Од пожарот зафатена е и една полуприколка без влекач. Брзата интервенција на противпожарните служби спречиле поголема штета. Интервенирале 8 противпожарни возила и 18 пожарникари, вели командирот Владимир Симоновски за Канал 5. Целата акција за гасење на пожарот трајала околу 2 часа. Но самото пристигнување и од бригадата со двете возила и после тоа ја уште со две возила од тука, значи се уште имаше големо горење опасност, затоа што имаше и други товарни возила паркирани на плацот и плюс градежни возила за градежни возила, на кој што имаше и една цистерна, две. Истото направивме, како што се вика, евакуација или отстранување на нив од нивна близина, ги ставивме на другиот плац. На соседниот плац има цистерни и градежни машини. Извори за Канал 5 велат дека најверојатно станува збор за подметнат пожар. Неофицијално, од снимките на безбедносните камери од објектите во близина, биле забележани три лица кои се движеле околу опожарените камиони. Од полицијата велат дека се работи на расветлување на случајот. Официјалните информации од МВР се дека опожарени биле три камиони влекачи со полуприколки, од кои едниот празен, а две товарени со волница, како и една полуприколка без влекач. Од пожарот на соседниот плац делумно опожарени биле две полуприколки и 4 полуприколки ладилници.